Од денеска инфективното одделение физикална медицина во општата болница со проширена дејност во Кочани стануваат ковид центри. Отворената модуларна болница во Кочани со 29 кревети за ковид пациентите е целосно полна, со дополнителни 5 кревети кои исто така се подполнети со пациенти заразени од COVID-19. Во телефонски разговор за МН телевизија директорот на општата болница со проширена дејност Кочани Серафимов соопшти дека регистрирано е едно починато лице со полесна клиничка слика. Во оваа болница во Кочани се примаат пациенти од целиот исток, додека оние со потешка клиничка слика се препраќаат во клиничката болница во Штип. Оттаму Шуманска истакна дека моментално слободни се 5 кревети, а се очекува во најскоро време да биде пуштена и модуларната ковид болница во Штип. Инаку овде во изминатото денонокие регистрирани се 2 починати лица, едно од Штип и едно од Берово. Од Институтот за јавно здравје информираа дека со вчерашните бројки, вкупната цифра на ковид дијагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата достигна 126.938 пациенти. Оздравени се 104.356, а починати 3.675 лица. Вчера бројот на активни случаи изнесувал 18.907.